И покрај фактот дека Кочанчани пијат речиси најскапа вода во споредба со општините од истокот, моменталните најави на првиот човек на комуналното јавно предпријатие Водовод се дека треба да има дополнително покачување на сметките со покачување на цената на комуналните услуги. Ова се должи на зголемената цена на електричната енергија, деце на директорот Иванов. Во овој момент, бидејќи кај нас се уште цената на електричната енергија не е променета, односно фирмата со која што се снабдуваме со електрична енергија го нема прекинато договорот. Во овој момент комуналното јавно предпријатие е ликвидно, меѓутоа со веќе известното покачување на цената на електричната енергија, ликвидноста и на нашето како и на многу во републиката во овој момент на многу комунални предпријатија ќе биде доведена во прашање. Иницировавме ние преку Сдруженијето на давателите на комунални услуги, бараме состанок со представници од владата, бидејќи овој проблем на крај ќе ги засегне сите граѓани. На крај ќе бидеме приморани поради високата сметка на електрична енергија, која што практично ќе го помине вкупниот приход кој што ние го имаме од моменталните сметки за вода. Ќе мора да бидеме принудени на непопуларна мерка, односно на барање од регулаторна комисија за покачување на цената на комуналните услуги. Според директорот, цената на водата во Кочани е во некои средни рамки споредбено со останатите општини во државата, додавајќи дека истата ја создава регулаторна комисија. Кочанчани добиваат вода за пиење преку пумпен систем и се троши многу електрична енергија, затоа и цените се високи. Најголем удел во цената на водата за пиење има цената на електричната енергија, бидејќи нашиот систем е пумпен систем, односно водата се црпи од бунарите, тие пумпи се со многу голема мокност и предизвикуваат голема потрошувачка на електрична енергија и практично целокупната наша, односно над 90% од сметката за електрична енергија доаѓа од пумпниот систем кој што служи за снабдување на градот со вода. Запознаени сте дека изградбата на брана, речени веќе неколку години е стопирана. Причините се не би сакал да ги коментирам, меѓутоа да се продолжише, односно да беше до сега изградена браната, речени, граѓаните ќе добиваа вода по гравитационен пат и практично ќе немавме ние како комунално предпријатие немаше да се сочиме со толкови сметки за електрична енергија. Инаку за квалитетот на вода нема сомнеш, вели Иванов. Граѓаните пијат чиста вода и за тоа не треба да има никакви дискусии.